Како ќе заврши кризата со законот за јазици? Со негово повторно изгласување без да се разгледаат амандманите на ВМРО-ДПМНЕ или со распад на владината коалиција? Можно ли е кризата да ескалира до предвремени избори? Законот од една страна беше основа на коалицискиот договор меѓу ДУИ и СДСМ, а од друга негово носење без да се дебатира за амандманите на опозицијата може да значи трајно губење на поддршката на ВМРО за реформите. Опција ли се избори среди интензивни преговори за името? Можен ли е сепак договор Заев, Ахмети, Мицкоски пред работите да тргнат во неповрат? Зошто ставот на францускиот амбасадор е различен од оној на генералниот секретар на НАТО кој го поздрави законот за јазици? Дали зад навидум бенигните разлики меѓу Тимоние и Столтенберг се кријат поголеми интереси? Гледајте 360 степени вечерва од 22:30 на Алсат.